Градот Штип денес беше домаќин на државно првенство во кикбокс за јуниори и кадети. Интересот на младата популација е огромен. Денеска имаме државно јуниорско кадетско првенство овдека во Штип. Одгласот е огромен, значи имаме повеќе од 20 клубови со повеќе од 200 натпреварувачи кои што се присутни овдека во градот Штип. Државното првенство беше во техничка организација на штипскиот кикбокс клуб Гладиатор, чии челници на секаков начин се трудат да го вратат кикбоксот во Штип во стариот сјај. Лани го организиравме државното првенство, го немаше 14 години, еве оваа година повторно издвојувавме наши лични средства и труд и енергија да го доведеме овој спорт повторно во нашиот град. Настојуваме после толку време да активираме кикбоксингот во Штип и е активирано еден начин, се враќа на старите стази и се надеваме дека масовноста која имаме ќе допринесе да и понатаму имаме резултати. Ова првенство е од огромно значење и за самите учесници. Ова државно првенство за нас е многу значено, се подготвувавме долго време и би било подобро да се одржува вакви натпревари повеќе во нашиот град. Па овие државни првенства се значени многу за нас, тоа е искуство повеќе за нас и така да ќе гледаме повеќе да ги организираме. Ова за мене е многу значаен, бидејќи имаме плус искуство. Државното првенство се одржа во спортската сала на Средното општинско училиште Коле Нехтенин.